Вашето присуство, се надевам дека од сега само ќе придонесеме за поголема и потранспарентна работа на нашава комисија. Пред се би сакала да се надоврзам дека ние овде работиме согласно законот и мораме да ги обезбедиме уставно загарантираните права на секој граѓанин. Тоа значи дека секој граѓанин кој што остварува одредено, значи кој што има право на избор, треба и да си го оствари. Е, сега тоа што трошоците се огромни од претходново искуство, ние во рамките на нашите законски надлежности ќе направиме максимални напори за да ги намалиме тие трошоци. Ние веќе се обративме до Министерството за надворешни работи, кое што би требало во најбрз можен рок да ни даде податоци за вработените луѓе во администрацијата, значи во ДКП-та, во амбасадите и конзуларните претставништва, за да видиме ние со каков капацитет на луѓе работиме, како би можеле и да ги формираме избирачките одбори. Така да, ние овде сега не можеме да ги скратиме правата на граѓаните, но можеме да направиме напори да ги минимизираме во рамки на законските можности тие трошоци кои што ќе се појават.